Тошковски сѐ до заплетка, со низа на контрадикторности и небулози, со кои ги потврди сите сомнежи за класична организирана корупциска шема. Министерството за внатрешни работи доделило милионски тендер на фирма без ниту еден ден искуство. Истата е основана само 20 дена пред распишување на тендерот. Ако навистина се бира квалитет, зошто не биле поставени јасни услови за искуство и капацитети? Како е можно фирма што дотогаш не постоела да ги исполни сите услови и да достави мостри за квалитет, каков што тврди Тошковски? Постојат основани сомнежи за местење тендери и блиски релации. СДСМ бара итна постапка од јавното обвинителство, распит на сите лица вклучени во скандалот, испитување на можни кривични дела, злоупотреба на службена положба, местење тендери, перење пари и поништување на целиот тендер. Кои биле критериумите за анализа и споредба на мострите од различните фирми? Како се оценети сите учесници на тендерот? Бараме јавно да бидат објавени резултатите, каков тендер скроил Тошковски и за кого го шиел истиот.